за настапот на јавната обвинителка Катица Јанева во собранието деновиве. Токму затоа вечера во студиото имам двајца гости со кои што ќе разговарам на оваа тема, господин Јанко Бачев од Народното движење за Македонија и госпоѓата Роза Топузова, независен пратеник во собранието. Ќе почнеме од дамата доколку дозволите. Вие вчера имавте и да не речам директен вербален судир со госпоѓата Јанева во собранието. Еве како го ценувате вие незиниот настап деновиве? Добро вечер. Прво сакам да ги поздравам вашите гледачи. Да, имав, не можам да кажам, може би повеќе недоразбирање, ајде. На самиот почеток би сакала да истакнам дека во интерес на самата специјална јавна обвинителка, господјата Катица Јанева е да дава одговори на прашањата кои што ги поставуваат пратениците. Јас и на почетокот кажав, кога беше формирано специјалното јавно обвинителство, граѓаните го дочека како проблесок во една на проблесок на правдата, во еден систем каде што говориме дека имаме партизирано судство, неефикасно судство и така натаму. Но таа токму сега беше моментот со јасни, конкретни и концизни одговори за незината работа да го оправда постоењето на тоа јавно обвинителство, да ја оправда довербата што ја даваат граѓаните и онај голем број, еве гледаме, повторно се најавуваат протести, што ќе излезат да ја дадат подршката, значи таа требаше да ја оправда, ова беше моментот. Успеа ли да ја оправда? Според мене, до овој момент не успеа да оправда и ќе објаснам зошто. Првиот извештај не удостои да дојде, затоа што не го призна легитимитетот на собранието и легитимитетот на пратениците, што говори за непознавање на уставот од нејзина страна, непознавање на правото и непознавање на политичкиот систем на државата. Но, тоа и го постави в прашањето, што во меѓувреме се промени, што сега дојде да го презентира извештајот и не гледам зошто тоа беше, имаше потреба од едно незино, една незина реакција која што сметам е непотребна од страна на онај што дошол да го брани извештајот, наместо да ми одговори, она почна да ми поставува прашање. Значи, тоа е не се случило до сега, јас сум четврти мандат во парламентот, да некој кој што дошол да одговара пред пратениците или да го представи извештајот, тој да ги поставува прашањата. Нормално е дека тоа и кај мене предизвика револт, но мислам дека тоа е најмалку важно. Второто прашање беше уште посуштинско. Каде и зашто ги има потрошено парите? Значи, ако го погледнеме извештајот, ќе видиме дека големи средства се доделени на тоа специјално јавно обвинителство, околу 4 милиони евра, да не ги читам сега сите цифри, и од нив само 28,7% се до овај момент реализирани. Еве го крајот на годината сме прашав кога ќе се реализираат останатите средства, а и за овие, и за оваа една третина, ние немаме извештај. Освен што имаме два податоци, колку е платено по основ на преселување и јавни набавки и за градежните работи, и за станарина, ние немаме, граѓаните, преко нас граѓаните, значи, немаат сознание како се трошат нивните пари. Да не се лажиме, сите оние кои што се наоѓаат на јавна функција, почнувајќи од јавната обвинителка, специјалната, јавниот обвинител, министрите, ние пратениците, мора ги трошиме парите на граѓаните. Тоа не се нечи пари кои што доаѓаат од некаде, него тоа се директно од џебовите на граѓаните. И за тоа мора да понесеме извештај. Значи, извеште, ништо друго не побарав, само објаснување на овие прашања. Не само јас и други колеги, неколку пати ги повторија овие исти прашања, што се однесува до финансискиот извештај, добивме дециден и јасен одговор дека нема намера да ни да достави финансиски извештај до собранието. Дали ово остава простор на етена недоверба или да се остави простор да се сомневаме во тоа каде се трошат парите од граѓаните кои што се слеја во СЈО?
Видете, ако не е само за недоведба, секако дека и тоа, но ако некој говори за транспарентност, значи Катица Јанева беше потребна токму поради транспарентноста, значи на граѓаните да им каже што се случува во оваа криза, кој и зошто прислушкува, со која цел. Значи, потоа да ги увери во правичност, потоа да одговори за целокупниот криминал кој што беше по има, нема, кој го направил, кој ги зел парите, значи од граѓаните, и сега таа требаше да биде прв пример со едно транспарентен, јас не се сомневам, значи нити која сум јас да се сомневам како се потрошени, но сакав да видам конкретен извештај за да можам и јас пред граѓаните да ја одбранам како пратеник, нели? Зошто сте гласали или не сте гласали за тоа? Јас конкретно за Катица Јанева не сум гласала, да бидам искрена, не сум против специјалното јавно обвинителство да не се спинува затоа што се знае некогаш да се спинуваат работите. Сметам дека треба да има специјално јавно обвинителство, но кој и како работи во тоа специјално обвинителство, особено како работи, според мене, е многу важно. Так. Господин Бачев, како вие ќе го прокоментирате настапот на Јанева овие денови? Слушнавме многу, многу и критики, многу луѓе па се обидуваја да излезат на нејзина одбрана. И она фамозна интервју која што беше нели коментирано. Како вие, сето ова ви изгледа вас од ваш аспект? Па еве јас од мојата соговорничка госпоѓата Топузова ќе бидам малку можеби подиректен. Ние со еден збор кажано настапот на Катица Јанева манифестира една целосна правна неписменост во сите овие денови и во јавноста се дигна голема галама околу нејзиниот настап, али и јавноста со право реагира на тој нејзин настап, али во позадина за поупатените. Еве како што сметаме ние во народно движење, тоа е не нешто ново, она токму и затоа е поставена таму затоа што е правно неписмена и не ги разбира работите. Бидејќи на нејзините ментори им е потребно луѓе кои што ќе манифестираат беспоговорна сервилност, ќе се дадат добри привилегии, како што го имаме случајот со госпоѓата Јанева, нели има таа една плата од 3000 евра што е за македонски услови една така висока надоплата за нејзината работа и нејзиниот настап. Незината работа за нас беше така индикативна уште многу порано од ова интервју. Јас ќе потсетам за еден момент кој што така помина во јавноста малку незабележително, уште на 4 декември 2015 година, некаде пред 8 месеци, кога ја отвори првата предистражна постапка за изборните нерегуларности, тогаш се случи едно брзопотезно така одвивање на работите, некаде во 15 часот тој ден беа донесени сите материјали, 31 во Министерство за правда и во таму беа однесени во специјалното обвинителство, а веќе некаде во 17 часот тој ден Катица Јанева излезе на пресконференција и ја најави првата предистражна постапка за изборните нерегуларности, а уште предметите не беа погледнати, што само по себе кажува дека нејзините одлуки се пишуваат на друга адреса и според нашите тогашни информации кажавме дека нејзините одлуки се пишуваат во една странска амбасада. Втор момент кој што така мене ме загрижи од нејзиното однесување, јас бев учесник на една трибина кај што учествуваше нејзината колешка од Романија, исто така што се одржи во скопскиот хотел Holiday Inn, тогаш и нејзината колешка се жалеше како нејзи дека имало притисоци во Романија, дека не имале услови за работа, и тогаш Катица Јанева ја излече првпат таа опасна изјава по виталните национални интереси, кога рече дека не ги признава ни претседателот, ни собранието, ни владата, дека немаат легитимитет. Арнома, како што кажав, и романската нејзина колешка се жалеше на притисоци на услови, кога ја праша една ваша колешка од една друга телевизија: вие, господо, ги признавате ли институциите во Романија? Таа од прва рече: да, тоа се мои романски институции, како може да не ги признавам? Значи, еден манифестираше еден така големо почитување на националните институции на Романија. Сосема спротивно, како што кажав, од госпоѓата Јанева, таа ги нападна на отворена сцена на таа меѓународна конференција, каде што имаше таму и странски посматрачи. Така да, со еден збор кажано, госпоѓата Јанева има некоја агенда која што треба да ја одработи, бидејќи еве ние толку време гледаме не на јаова други некои материјални докази, на седелата нејзина работа се сведува на преслушкуваните разговори. Последната информација денеска беше дека на колку проценти таму и воопшто не биле комплетирани тие предмети. Ама тоа не е воопшто битно, бидејќи секој правник, позајмо правници се знаат дека тие разговори согласно правната регулатива, тие докази не може да бидат употребени како доказ во судска постапка и она мора едноставно да изнеде нови докази ако сака некоја завршница да има на овие процеси. Така да
она што сега го прави, бидејќи во јавноста се дигна една голема галама на големи очекувања. Ова не значи ништо уште со овие обвиненија, бидејќи постапката тек треба да следи. Ова сега е тек почеток и во таа постапка имаме две рамноправни странки, обвинителката и обвинетите, и таму ќе се види како дали има или нема докази. А таа фама што се створи во јавноста дека јавната обвинителка може да апси, да преведува, воопшто не држи. И јас колку што сега што гледам, тие нејзини сите обвинени се сведуваат на прислушкувањето, разговори кои што согласно закон за кривична постапка, докази да прибавени на незаконен начин, не може да бидат прибавени, не може на нив да се заснова судска одлука. Така, тие може само да доведе до каде може да бидат индиции, одредени индиции да се поведе одредна постапка, а и на тие прислушувани разговори има индиции, ама не гледаме сторени кривични дела. Бидејќи во секое современо законодавство не се казва за мислење. Вие може да кажете вечерва јас ќе мудирам на некој шамар или ќе го најдат некој воендек, ама тоа е во сферата на мислењето. Ако се почне реализација на таа идеја, тогаш веќе има елементи за кривично дело. Значи, ниено современо законодавство денеска не казнува за мислење, за изразено мислење, толку нема елементи на отпочнување на реализација на тоа што се мисли. Така да се што се слушна, да кажем, во тие разговори, не видовме дека има елементи дека и така е постапено по тоа што го слушаме во самите тие прослушувања. Меѓутоа, еве, се бараше одложување, повторно одложување, време, повеќе време, тоа се пари од граѓаните, специјалното јавно обвинителство нема до сега ништо конкретно, дури во последниот случај повторно и те на некој начин проблематичен, а сепак имаме однос од господијата јавна обвинителка дека никој не може ништо, дека буквално е над сите. За колку е опасно да не признаваш председател, да не признаваш собрание, да бидеш арогантен кој пренаци, колку е опасно таквото однесување? Значи, прво за опасно ќе ви објаснам. Меѓутоа, неморално е, според мене, да не го признаваш легитимитетот на собранието. Зборувам сега за собранието, секако дека и за другите институции. И да се обратиш една минута до собранието и првото барање да биде то до пратениците да го продолжат мандатот. Наистина. Значи, како? Тие нелегитимни пратеници? Како може? Според мене тоа е едно непристојно барање во тој момент. Не навлегувам дали треба или не треба. Ја самата, кога се носеше законот за специјално јавно обвинителство, покрај што се обидов да го сместам некако, да стане уставно, во уставноста, да се најде начин, а сите партии беа договорени, четирите најголеми партии, можеше тоа да се направи, исто кажав дека ова време може би било малку. Значи, кажав, укажав на тоа дека ќе биде малку. Но, ме разбирате, после таа ја даде изјавата, која што ја спомна господинот Бачев, и потоа од истото тоа собрание бара да го продолжи мандатот. И втора работа, се извинувам, само да одговорам нешто, останав изненадена, дека имала притисоци. Значи, кажала, изјавила дека има притисоци. Првата реченица на презентирањето на извештајот на господијата Катица Јанева беше дека не се плаши од никого затоа што зад незе стои поранешниот премиер Никола Груевски. И сега јас се прашувам, овие што ќе излезат на протести, дали и ги даваат поддршка на Катица Јанева, исто така ќе дадат поддршка и на Никола Груевски, тој што стои зад незе. Значи, не и треба нивната поддршка. Ако стои Никола Груевски, мислам, дека сега не знам како тоа го кажа, дали на вистина мислеше така или иронизираше, но делуваше... Дека согласност има на четирите партии. Не, таја кажа, значи, дословно, јас не се плашам од никого, затоа што зад мене, не ги спомна другите, стои господинот Никола Груевски. Точно затоа сега се чудам од каде и доаѓаат притисоците. За какви притисоци говори? Исто беше прашано од пратениците кој и како врши притисоци на незината работа. Ако имаше такви, тоа беше моментот во собранието да ги посочи за да видиме што може да се направи, дали да се подобри законот, дали да се измени некој дел за таа да нема притисоци во незината работа. Ме разбирате, ке повторам, во нејзин интерес е Катица Јанева да соработува
со пратениците и да им одговара. Меѓутоа, и нема потреба за чувствителност. Ова ќе замине, ќе заврши оваа ова седница? Ова ќе заврши, не знам дали ќе заврши, затоа што имаме една ситуација која што е многу неизвестна. Се уште има многу пријавени, се уште не завршиле репликите кон незини одговор, потоа следува дебатата, потоа имаме еден исто така сериозен извештај на јавниот обвинител господинот Зврлевски, а веќе во понеделник имаме закажано пленарна седница со овие две точки. Дали ме разбирате? Од среда почнува буџетот, комисиската расправа за буџетот, која што оди директно, нени, тоа е деловнички регулирано, и некаде би дошле според динамиката до 17 октомври. Кога ќе биде Катица и како ќе биде на дневен ред, јас на вистина не можам да предпоставам, но ми изгледа нелогично, затоа што ги имаме само уште понеделник и вторник слободни, а реков, незиниот извештај, извештајот на... Да, а треба собранието, за да си ја исполни својата цел, да донесе заклучоци врз основа на извештајот незин, каде што ќе се детектираат сите слабости, каде што ќе се детектира се она што не за ја попречува во работата, за да може таа да продолжи со својата работа, но се надевам со една подобра динамика, затоа што за оваа година се според незиниот извештај само 12% се слушнати од разговорите. Замислете која е динамика, со оваа динамика требаат уште 20 на години за да се заврши со целокупниот процес. Така, а требаше да се расветлат работите и да донесе светло на крајот од тунелот ова специјално јавно мителство. Очекувавте ли вие може би малку повеќе сенс од нив за, ако ништо друго, еве, нека не е пред предениците, нека не е пред председателот, пред јавноста, пред граѓаните? Па сега, после целата ова работа што се случи, за мене нема дилема. Катица Јанева мора да се замине. Дали самостојно, јас вчера очекував кога се замина, поради нарушена здравствена состојба, ќе прати писмо со кое ќе се заблагодари за денешната работа и ќе се повлече од оваа функција, бидејќи очигледно нема капацитет да ја врши. И вториот начин е собранието како што ја избра, така и да ја разреши како надлежен орган. Е, сега да не бидам погрешно разбран, значи јас лично и Народно движење за Македонија стоиме дека има потреба од едно вакво обвинителство, бидејќи целокупната политичка експертска јавност, невладините или се вкупната јавност во Македонија стојат на ставот дека е потребно едно такво обвинителство, но оваа госпоѓа е недорасната на задачата и ние имаме и конкретен предлог со кој што сега може би ќе го иницираме во собранието. Бараме, значи, да се избере нов јавен обвинител, некако Народно движење за Македонија. Можно ли е тоа воопшто? Па можно е, бидејќи сите функционери како стои, има постапка за избор, така има постапка и има за разрешување. И... Не, не, кажам дека да се укине. Него господ, да ги презорезираме работа, него да се повлече госпоѓата и на нејзино место да дојде нов јавен обвинител и ние како Народно движење за Македонија можеби ќе официализираме таа постапка, ќе кажеме ние сме спремни да понудиме јавен обвинител кој што од патриотски побуди ќе врши таа функција за симболична плата од 1 денар. И со претходно, да кажеме, исполнување на тие критериумите, способност, знаење и достигнување. Бидејќи светските примери кажуваат дека такви големи кризи, без разлика од каков тип се, луѓето се нафакаат да ги решеваат за симболична сума од 1 долар, бидејќи сакаат да влезат во историјата. А не ние сега, ова нивно нејзино делување е од материјални, од причини со таа висока плата што ја кажав, а згорано тоа нема капацитет да ја врши. Така да, ова работа ќе потрае, не може да се реши до изборите, бидејќи не вклучено и дадо е таков рок од 2 години, еве се она бара да го продолжи. Така да најдобро е сега ова е на почеток и дури јас сум поборник да се избере специјален обвинител на непосредни избори. Нека го избере народот, нека ги протестира сите овие работи. Ако се покаже дека некој сгрешил, ќе биде сместен таму каде што предвидува кривичниот закон. Али едно е јасно, значи ова госпоѓа нема капацитет, ќе биде тоа жив циркус со нејзината работа. Понатаму тоа е сега обвинителство е претворено во една карикатура што се случува. А во законот е запишано дека работи законито, професионално, стручно, е пристрасно, а напротив се види дека е очигледно пристрасна. Рековте, клинувте со главата, значи се согласувате со оваа идеја да биде јавен обвинител избран на од целата граѓани? Видете, секогаш сум стоела зад стручноста и компетентноста. Ако во собранието имаше можност да се одбира, значи уште еднаш повторувам, и јас сметам дека треба да има специјално јавно обвинителство, и да имаме биографии и сиви, што е се работено и колку
тој човек што ќе застане на тоа место има искуство, стручност и компетентност за да ја се работи оваа многу суштинска и важна работа за Република Македонија, зашто од тоа дојде кризата. Да не се лажеме, ние две години и повеќе веќе сме во криза, што се рефлектира и на економијата, и на сите сфери на живеењето. Јас ќе застанам секогаш за стручност и компетентност. Кажувам дека не навлегувам, за мене е најмалку важно кој го предложил, но јас се сомневам дека тоа ќе биде така лесно, затоа што гледате како функционира парламентот во последните години. Четирите лидери седнуваат, се договараат во под притисок, во соработка, под влијание, како да го наречам, на меѓународната заедница, доаѓаат суштинските работи во парламентот и за тоа гласаат сите четири партии. Јас сум го кажала тоа, кога Македонија сака да биде дел од Европската Унија, нормално е да се заложи еден дел од суверенитетот, но дел само мал, а не целокупниот суверенитет. За жал, ние имам впечаток дека го заложивме целиот суверенитет. И само уште тоа ќе дополнам, не признавајќи ги, зашто беше спомнат народот, нели, и јавен народот да одлучи, не признавајќи ги пратениците, кои што според уставот ги представуваат граѓаните, не можат сите граѓани да седнат во парламентот, значи Катица Јанева не ги признава и граѓаните на Република Македонија. Се повторно ќе ви се налути, повторно ќе ви врати врска. Видете, не е проблем од мене да ми се налути, најмал проблем сум јас. Проблемот е да таа ова го свати сериозно. Се уште има време, доколку има капацитет, да го смени својот начин и познавање на правото секако, на работење, да покаже дека на вистина работи во интерес на граѓаните и само на граѓаните, затоа што видете во Македонија не се само, сега зборувам за македонскиот корпус, не се само двете политички партии, ВМРО, ДПМНЕ и СДС, тука има и помали партии, тука има и неопределени граѓани, значи и тие се желни за правда, и тие сакаат да слушнат што и како се случувало во нашава земја. Катица мора тоа да го има во предвид и доколку сака да биде така доживејана, треба да ги остави партиските влијанија сосема на страна, без разлика од каде ти и да доаѓаат. Ви благодарам многу за гостувањето во овие ударни вести во 19 часот на телевизија Нова. Ние имаме време само уште